Zdravo na site, golem pozdrav od mene. Dobrodošli na moj kanal Astrologija Plus. Dneska sakam da zborujem za ličните planeti v astrologijata. Koji se ličните planeti? Pa to je Soncето, Mesečinata, Merkur, Venus i Mars. Kako što zboruvав u prošloto video za znakot rak, tuka ima mnogo zboruvano, poopširno zboruvano za planetata, za mesečinata. A сега ќе почнам првин od Сонцето. Но пред тоа сакам да кажам, ако може нешто знаеле, дека хороскопот е еден круг, кој што е поделен на 12 делови, како една торта, која што има 12 делови. И ние имаме тука 10 планети. Од тие 10 планети, 5 се од нив личните. Значи, уште еднаш ги кажувам Сонцето, Месечината, Меркур, Венус и Марс. Каква улога имат? Они имат огромна улога за нас, лично. Тоа се нашите лични планети и многу важно да знаеме како ни се поставени. Еве сега за Сонцето, каква улога има Сонцето? Па Сонцето е светлоста. Тоа значи ни представува нашиот оригинален идентитет. Тоа што требаме да бидеме, тоа што треба да го живееме. Значи, нашиот идентитет и нашата свест, тоа го представува Сонцето. И да не заборавиме и нашиот татко. Така да во наталната карта, каде што е поставено Сонцето, тука може да се види нашата мисија, нашиот идентитет, нашата свест и сигурно нашиот татко. Како сме го доживееле кога сме биле дете. За месечината сум зборувала во прошлото видео, каде што сум го нарекла знакот рак, но сепак пак ќе кажам нешто за тоа. Како и Сонцето, така и месечината им се нашите лични планети. Месечината означува како начинот на како ние нешто осеќаме, чувствуваме. И исто така тоа означува нашата мајка во астропсихологијата, значи како ние нашата мајка сме ја доживеале кога сме биле дете. Идеме за следната планета, тоа е Меркур. Меркур е исто една лична планета, затоа што она ни покажува на кој начин ние мислиме. Може значи да откриеме во наталната карта на кој начин ние мислиме, на кој начин ние комуницираме, на кој начин ние нешто пишуваме, на кој начин ние нешто учиме. Многу важно тука. И дали сакаме да имаме контакти или не сакаме да имаме контакти, и со тоа тука може да се види преку Меркур. Во следната планета, да кажеме дека исто, значи Меркур и, Марс и Венус имат огромна улога во нашиот живот. Еве сега ќе ви кажам зошто. Ајде сега да ја видиме уште еднаш планетата Венус. Што све она значи? Па Венус представува начинот на како ние нешто сакаме, како љубиме. Значи, она представува нашиот начин на љубов, како ние сакаме да љубиме. И вредноста представува исто така нашата вредност, што ни е нас нешто важно. Сега во женскиот хороскоп, значи каде што имаме женскиот хороскоп се гледа, тоа е значи сме ние тоа. Како жени можеме да видиме како ни е поставен Венус и тоа треба така да го живееме. Ке ви кажам после на крајот зашто е тоа многу важно. Например, ако имаш поставена Венус во Скорпионот, а ти живееш Венус можда во, ајде што да кажам,
Vojarecot. Znači, to ne je to tvoje. Ti nego živeš tvoje to. Zato je to mnogo važno da se znaje i tako da se osvesti, prvi da se go osvestime to i da go žive. Ne samo teoretski to da se znaje, nego to treba i da se ožive, da budeme svesni na to i toga da go živeme. A vo maški horoskop Venus se predstavlja ženata, znači negovata žena. Kakva žena on si posakuva. Znači, kad maškite se gleda, koja vidime Venus, toga ske znajeme, kakva žena oni obožavat i kakva žena oni sakat. Sega Mars je planeta koja što ide u akcije. Znači, to je maški od princip. Venus od beše ženski od princip, a Mars je maški od princip. I vo maški od horoskop može to znači da se vidi kako vi idete u akcija, na koji način vi idete, da li idete u akcije i na koji način idete u akcije, da li imate ogromna energija ili ne. A vo ženski od horoskop predstavlja mažot, kakov tip na maš vi sakate, da imate. Ok, to beše jedna mala slika na ličните planeti i zašto se važni. Evo se jak vi odgovoram na to zašto se važni. Pa zato što ako negi živeme nije tije naši lični planeti, znači nije živeme nešto drugo, to što nije ne sme. Ete, sada vi da dam jedan primjer. Može nije živeme, cel život beke živeme to što našite roditelji, babi, dedovi, nešto ni porano ni pokažale i nije to sme go osvojili i si mislime deka to je točno, si vi kaže, pa to je taka se, mora ja to taka da go živem, drugo nešto ne, pa kako drugo nešto živem, pa to je to što moji roditelji živeli, ja ponatamo to go nosam, go širam. Baš ne je taka. Ljudi, osvestite se to, ne je taka, vi ne si go živete, to vaše to originalno ja, si živete za nekogo drug. I to može nekoga šta vi donese nekoj neposakani raboti sada, negi narekom koji se tije. Zato je važno da se živet ovije lični planeti. Vorec, se nadavam deka vi dadov jedna mala slika na ličnite planeti i zašto se mnogo važni. Ako i vi je sakate da doznajete kako vi se postaveni vašite lični planeti, dovoljno je da mi napišite poraka na Messenger i sve drugo može po to da doznajete. Vorec, ako vi se dopadne ovaj video, lajkujte go, podelite go, baš mi bi raduvalo. I da rečem momentalno do skoro, se gledam. Sve najljubavo. Ćao!